Медицинската рехабилитација се одвива од двајца физиотерапевти, едниот е вработен во Кочанската болница, другиот е од Клинична болница Штип. Значи, тоа е тим од специјалисти по физикална медицина и физиотерапевти. Со пациентите работат, значи, двајцата специјалисти и шест физиотерапевти. Тројца од нашата болница и тројца од Клинична болница Штип, кои што имаат сертификат, како што знаете, минатата недела заврши нивната обука од Светската здравствена организација и од Британскиот конзулат. Денес доаѓаат екипи од скопските? Денес доаѓаат екипи, тим од реномирани доктори кои што ќе прават евалуација на повредените и инволвираните во пожарот кој што настана во Пулс. Кога почнуваат прегледите? Па прегледите секој момент чекаме да дојдат и ќе почнат. Се ќе бидат прегледите врз база на список. За денес знам дека 60 пациенти ќе бидат повикани за да бидат прегледани. Тој тим ќе биде овде 4 дена. Пациентите кога дојдат кај нас, најчесто се повеќето од нив со контрактури на сите зглобови. А тоа е резултат на долгата имобилизација, недвижење и лежење во кревет, не можеа да ги користат прстите за основни работи. Нашата цел е да ги вратиме во нормалниот тек на живеење, да можат да функционираат, самостално да се исхрануваат, да се облекуваат и да си ги работат секојдневните активности, како што е сегашниот пациент вработен. Имаме студенти што треба да се вратат во школските клупи, ученици, и нашата цел е да ги раздвижиме нивните зглобови и се бореме против контрактурите. Колку пациенти имате дневно? Па различно, случува се по 12, 13, 11 за еден терапевт. А ние сме тројца терапевти вкупно од Кочани, меѓутоа почнаа скоро да доаѓаат од Штип колеги,